Саботно попладне, тивка е улицата покрај соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово, како далеку звонат женски гласови на шербетли и девојки. Шербет има проба. Групата Шербет е состав од три дејчиња, Ана Марија, Марија и Теодора Ветероска. Шербет почна многу спонтано. Ми е три смо долгогодишни членки на хорот Менада. И првото наше видео кое е снимено, а тоа е песната Бакниме. Ја снимивме спонтано, враќајќи се од еден наш наступ. Марија го снимаше видеото и реши да го стави на Facebook. И од кога ги видовме реакцијеве на луѓеве у градов, позитивни кои што беа, решивме секоја недела да снимаме по едно видео. Првата беше песната Бакниме и ја снимавме на Кајкино братство таму на таа улица. Едноставна е приказната зошто ова женско трио се нарекло Шербет. Идејата им е преку обработки на македонски песни да го распеат Тетово. Планираат да продолжат со ова темпо, секоја недела да снимаат нова песна, зашто веќе тоа го бараат и нивните фанови. Сакавме името да биде нешто македонско и архаично. И долго време се мислевме како да биде, што да биде на Facebook, ваму таму. И на крај решивме да симболизира нешто убаво, нешто сладко и на крај испадна Шербет да биде. Имамо и на Facebook наша страна Шербет, кај што ги ставаме видеата, секој кој што сака може да види Шербет на кирилица, исто така паралелно и на YouTube ги ставаме. Денес е специјален ден. Кого сакам да го изладам од кожа, да ти се јавам и да ти кажам да денес е тој ден за конечно да кажеш нешто убаво. Нашата идеја беше да снимаме пред се македонски песни и имаме одлука првите 6 месеци минимум да снимаме исклучиво македонски песни. Сметаме дека е еден начин на кој што може да се покаже љубовта кон татковината и да се акцентираат добрите нешта кои што излегуваат од Македонија. Почнавме со евергрини, пред се затоа што дел од нив беа обработени со хорот и тоа ни ја олесни работата. Меѓутоа, во план не е да обработаме песни од сите периоди. Сега за сега повеќето се евергрини и имаме нешто поново, например имаме нешто убаво од Ребека. И здравје за војднина, може и нешто етно, така што може, отворени сме за предлози и може, ако сака некој, ако има идеја да понуди. Многу ни значи поддршката од самите автори и артисти на песните, например, многу не поддржа Росана, имамо испеано две песни од Маријана и Росана и многу не поддржа. Видни лица, познати новинари не споделуваат и нормално, најмногу ни значи поддршката од најблиските. Често ни велат дека сме добар начин да се покаже дека постои културен патриотизам. Како ми е не сваќаш, не ме прашуваш. От неодамна Шербет за тетовци не е само вода и шеќер. Шербет се девојките од женското трио од Тетово, кои можете да ги сретнете по тетовските улици и сокаци како пеат. Седно не ми кажуваш, едно срце имам душо, срце љубеш.
čuka mi je ko izludeno. Jedno srce imam dušo, srce skršeno, nema neveri da trpi se svršeno.